ултрабрзи превземања и размена на содржини на податоци со брзини 100 пати поголеми од она што моментално сме навикнати. Треба да очекуваме драматични промени во делот на подостапно и побрзо. Тоа особено во светот на гејмингот. 5G ќе ни овозможи да правиме работи кои претходно технолошки не беа замисливи, а можностите само ќе растат. Ќе ги издвојам интернет гејминг индустријата, виртуелните концерти, спортските настани, виртуелната и аугментираната реалност ќе се прошират до неверојатни размери. Екстремно малата латентност е клучна предност за новата генерација, а тоа гејмерите го знаат и нормално затоа и нетрпеливо го очекуваат. Во нивниот свет, во светот на Лигата на легендите, намалувањето на латентноста, тие десетина или десетици милисекунди, значи предност пред другите тимови. Веќе 3 години посветено работиме на терен за да овозможиме технологијата од петтата генерација. Непречен сигнал, супер стабилна врска. Но она што веднаш ќе се забележи е блискавично брзото споделување на содржини. Подготвени сме за 5G.